Министерот за односи меѓу заедниците Иван Стоилковиќ во емисија на Канал 5 изјави дека ќе предложи разрешување на директорот на Инспекторатот за употреба на јазиците Арсем Идризи, бидејќи на едно обраќање пред медиумите не се обратил и на македонски јазик. Но Билал Касами од Вреди рече дека тоа е избрзана изјава од страна на Стоилковиќ и дека предлозите за разрешување треба да доаѓаат од истите партии кои ги даваат и предлозите за именување. Emërtimet e funksionarëve bëhen me propozime të partive të cilat i emërojnë dhe është marrëveshje e koalicionit. Mendoj se është ndoshta një deklaratë e përshpejtuar. Sigurisht që gjithë procesi i bashkëqeverisjes është në bazë të marrëveshjes për bashkëqeverisje të partnerëve të koalicionit. Сепак и премиерот Мицковски изјави дека директорот Арсем Идризи ќе биде разрешен ако и понатаму не се обраќа и на македонски јазик на јавни настапи. Не знам каде најавил Стоилковиќ. Да, видете, ако конкретно мислите на оној момент кога во рамките на парламентот директорот не се обраќаше на македонски јазик, јас разговарав и не очекувам тоа да се повтори, а ако се повтори ќе биде разрешен. Инаку директорот на Инспекторатот за употреба на јазиците Арсем Идризи на 3 јуни одржа средба со координаторите на пратеничките групи за да ги слушне предлозите за решение во врска со инспекторите кои 6 месеци се без плата. Во неговото обраќање тој зборуваше само на албански јазик.